Добар ден. Добар ден. Кондоми? А кој број ви треба? Ау, па не знам. А, момент. Еве, земете го ова, одете позади, пробајте и ќе знаеме после за бројчето, да. Добро. Влезете позади. Нема проблем. Добар ден. Добар ден. Оноа наму гел за коса ли ви е? За челавост? Тоа да, да. Не, не тоа, тоа десно, тоа вие што го покажавте. Да, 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 тоа розевото, да. Ам, ќе ми кажеш само искрено, дали е ефикасно? Да, многу. Еве, вчера една госпожа дојде, не можеше да го отвори со рака, па зема со уста го отвори со заби, одма бркови и пораснаа. Многу е ефикасно. Да земам две. А има ли нешто врска тоа, бојата на кожата црно-бела, нема? Не, нема врска тоа, ама. Сигурно? 100% нема врска, ама зошто вие на вас, вие коса имате? Не, не е за мене. За Майкл Џордан ми е. Ние сме кучни пријатели сме со него и сакам да му пратам, оти неќе гледам, снимка гледав една, уште нема коса. Ние многу убаво живеев. Он куќата која зема, ја му дадов 10.000 евра на заем. Ми ја продаде после. Не знам што му текна, два стана зема. Му викам, море, Майкл, мали ти се сега децата. Утре ќе пораснат, ќе си доградиш терасите, ќе ги заградиш. Знаеш какви тераси имаше големи, од едната страна, едната од друга страна. Ај, сега си имаш мустери, друг пат ќе ти кажувам. Знаеш какво? Па, нешто неверојатно. Да. Завршивте работа, готово? Завршив работа, уствари не ми требаат кондоми мене, госпоѓо. Колку кошта даскава?